Прес на СДСМ: ВМРО 8 години го лаже Штип со нова болница. Наместо тоа, граѓаните добија само дупка за бункер. Груевски не може да ги погледне Штипјани во очи. Па вчера, наместо да се појави тој, го пушти Никола Тодоров предизборно да се правда за наводната изградба на новата клиничка болница. Тодоров вчера најави дека најверојатно од втората половина на март ќе се започне со тендерската постапка, додека датумот за старт на изградба на болницата повторно остана непознат. Во меѓувреме, пациентите од источниот регион на Македонија се лекуваат во услови кои не наликуваат ниту на кочини. СДСМ е слеп при очи и не го гледа очигледното, возвратија од ВМРО-ДПМНЕ. Од последниот прес на Социјалдемократскиот сојуз, човек ќе добие претстава дека во Република Македонија има два града по име Штип. Еден кој што вие целосно и фиктивно си го креирате. И еден кој е реален и кој е на очит на целата македонска јавност. Тендерот за изградба на новата клиничка болница во Штип е веќе распишан од страна на Банката на Советот на Европа и е во тек. Во моментот тече рок за поднесување на апликации за првата фаза предквалификација. Станува збор за изградба на најсовремена болница со површина од 32.000 метри квадратни, каква што штипјани не ни можеле да помислат дека ќе ја добијат во времето на владеење на СДС. Препукувањата за клиничката болница во Штип се предмет на партиски пресконференции пред секои избори. Очигледно е дека така ќе биде и овој пат и дека партиите индиректно ја почнаа кампањата.